Според последните информации на здравствените власти, од направени 1814 тестирања, регистрирани се 180 нови случаи на ковид-19, во Скопје 78, Прилеп 18, Кавадарци 15, Тетово 12, Охрид и Струмица по 10, Куманово, Велес и Струга по шест, Дојран три, Гостивар, Гевгелија и Неготино по два, Штип, Битола, Кичево, Свети Николе, Ресен, Крива Паланка, Берово, Виница, Валандово и Крушево со по еден нов случај на коронавирусот. Пријавени се вкупно 13 починати лица. Шест пријавени смртни случаи се починати во текот на месец декември. Починати се шест пациенти од Скопје, три од Гостивар, два од Куманово и по еден смртен случај е пријавен од Битола и Струга. 12 пациенти се починати во болнички услови и еден е починат во дом за стари лица. Вкупната бројка на ковид дијагностицирани лица во нашата земја од почетокот на епидемијата изнесува 97.052. Бројката на оздравени пациенти е 87.652, на починати е 2989, а во моментов бројот на активни случаи изнесува 6411.